Драго ми е што денеска и официјално започнуваме со еден многу значаен капитален проект, значаен не само за регионот, туку и за целата држава, преку која што ја олеснуваме регионалната трговија и го подобруваме транспортот на стоки и услуги преку овој патен правец. Реконструкцијата на регионалниот пат од Крива Паланка до граничниот премин Деве Баир е важен проект за подобрување на прекограничната соработка и развојот на економијата во регионот. Соочувајќи се со предизвикот да го забрзаме и воедно да го олесниме транспортот кон земјите од Европската Унија, како и кон земјите од Западниот Балкан, посебен фокус ставаме на модернизација на патните правци кои водат кон граничните премини. Овој патен правец е еден од таквите на кои гледаме како значајна алка за извоз на македонските производи. Патниот правец Паланка – Деве Баир е најфреквентниот во товарниот сообраќај, бидејќи транспортот на стока од соседна Бугарија во најголем дел поминува на овој пат. Во оваа фаза делови од патот се многу тесни, коловозот е уништен и е неопходна негова рехабилитација и проширување. Во оваа прилика би сакал да се заблагодарам на нашите партнери од Европската Унија и Европската банка за обнова и развој, што ни овозможуваат финансиска поддршка за реализација на ваквите капитални инфраструктурни проекти. Република Северна Македонија има стратешка определба за изградба и модернизација на коридорот 8, како дел од паневропските коридори што ја поврзуваат оската исток-запад. Во таа наша определба посветено работиме на модернизирање на патната траса по цел коридор 8, и тоа од правец од Албанија кон Бугарија. Би спомнал само дека Јавното претпријатие за државни патишта врши подготовка за санација на патниот правец од граничниот премин Ќафасан до Струга. Активно се одвива изградбата на автопатот Охрид – Кичево, се врши проектирање за изградба на нов автопат од Кичево до Гостивар. Јавното претпријатие за државни патишта заврши со рехабилитација на возната лента на автопатот од Тетово до Скопје. Завршена е рехабилитација на автопатот од Скопје до Куманово, се гради нов експресен пат Ранковце – Крива Паланка. Се започнува со рехабилитација и изградба на трета лента од Крива Паланка до граничниот премин Деве Баир. Генерално целта патната траса од коридорот 8 се модернизира. Дополнително морам да ја спомнам изградбата на железницата на коридор 8. Имаме јасни цели дека изградбата на пругата кон Бугарија е неопходна заради брз развој на земјата и поврзување со источните пазари. Затоа, забрзано почна да се работи на изградбата од пругата до Белјаковци и очекуваме до крај на 2020 година таа да биде завршена. Исто така, паралелно се работи на тендерска постапка за втората делница до Крива Паланка и до крај на 2020 година очекуваме да се склучи договор со изведувач. Обезбедени се и 60 милиони евра од Европската Унија за изградба на трета делница од Крива Паланка до граничниот премин Деве Баир и верувам дека со вакво темпо ќе ги запазиме сите рокови што се обврзани со меморандумот за железничко поврзување со Бугарија и пругата конечно дека ќе се изгради. Ова е начинот како оваа влада силно и посветено работи на подобрување на инфраструктурата во државата. Низ овие две и половина години направена е пресвртница и земјата ја вративме на патот на просперитетот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам успешна реализација на проектот. Благодарам.